Денес, кога Марија и Мартина од градинка се вратија, на сите дома им одржаа час по демократија. Добар ден. Добар ден, дечиња, добар ден, добар ден. Добар ден. Е, тато, секоја ти чест и слава. Но во иднина ќе треба повеќе да ги почитуваш нашите детски права. Не дека досега не си ги почитувал, но ете, и јас како и секое друго дете може да направам некој погрешен чекор. И што тогаш? Да не добијам шамар наместо прекор. Папа. Леле, леле. Значи, ние тука артисти, актери, а вие сите по дома да си бидете како декор, а? Статисти. Е, грешиш, бабо, грешиш. Кај нас немало и ќе нема такви ситуации. Ама тоа го предвидуваат нашите детски декларации. Декларација? Некои родители правата на децата, бабо, не ги почитуваат. Без причина ги караат, ги тепаат и ги понижуваат. Тоа е точно. Познавам такви луѓе. Затоа, бабо, се формирани такви организации кои што ги штитат нашите декларации. А знаеш ли, бабо, кои се тие? И тие се во рамките на Обединетите нации. Сум слушнала нешто Обединети нации, ама те молам, објасни ми. Е, па тоа се, бабо, УНИЦЕФ, СОС телефоните, детските парламенти, детските амбасади. И сите тие организации, бабо, реагираат во такви моменти. Дедото, кој сето тоа го слушаше со начучулени уши, го затвори весникот и некако чудно почна да се гуши. О, дедо мој, си настинал. Еве, таман сега подготвив чајче да се стоплиш. О, ти благодарам, ти благодарам, бабо, ти благодарам, да си ми жива и здрава 100 години да ми живее. И ти исто со мене. Колку што јас можам да сватам, вие се интересирате само за вашите права. Ама нешто не влегува во мојава белокоса глава. Значи, ако мислите дека нешто не е во ред, може да се жалите низ целиот свет, да ги активирате вашите меѓународни врски. Но каде да се жалиме ние, кога вие не ги извршувате вашите обврски? Значи, кога ќе посакате, кај нив може да не насликате, а ние си молчиме кога носевите насекаде ги пикате. И јас сум за тоа во односите меѓу децата и возрасните да се има ред, но нема ред без реципроцитет. На ова Мартина додаде гласно. Е, дедо, ова последново зборче некако не ми е јасно. Уште си мала за тоа. Но кога ќе пораснеш, и тоа ќе го сватиш. А тоа значи, кој колку ти дал, толку треба да му вратиш. Така е. Да.